Од државата не бараме празни зборови и сочувство, туку да обезбеди праведна разрешница и одговорност за виновниците за нашата трагедија, нагласија родителите на загинатите во пожарот во Пулс на 19-тиот марш за ангелите што денеска се одржа во Кочани. Во молк и тишина учесниците на маршот тргнаа од Паркот на Револуцијата и се упатија кон трговскиот центар. Таму застанаа кратко за да му оддадат почит на Стефан Тасевски, кој денеска требаше да го одбележи својот роденден, а на кобната ноќ работел како диск-џокеј во клубот Пулс. Истакнувајќи го транспарентот со фотографии од настраданите и со натписот „Ние родителите скапо го плативме данокот на корупцијата“, колоната продолжи кон зградата на општина Кочани. Оттаму учесниците на маршот се упатија кон полициската станица. Меѓу нив присутни беа и дел од повредените во пожарот, како и граѓани од други градови кои дојдоа да им дадат поддршка на семејствата. Потоа тие продолжија кон Основниот суд и Јавното обвинителство, каде ја упатија својата порака до државните институции, во која главно беше барањето правда за загинатите. Оваа трагедија не е само црна хроника во вестите, не е статистичка бројка. Тоа се 62 згаснати животи, 62 семејства во црнина, 62 идни украдени за миг. Нашите најмили повеќе не се со нас и никогаш нема да се вратат. Болката што ја носиме не се мери со време, таа е незаменлива, длабока и вечна. Ние, семејствата на загинатите, не бараме од државата сочувство и празни зборови, туку бараме да обезбеди вистинска, целосна и праведна разрешница. Секој што носи одговорност, без разлика на функцијата, позицијата или моќта, мора да биде изведен пред лицето на правдата. Затоа што човековиот живот нема цена, а нашите загуби немаат замена. Овој случај не смее да остане без епилог, не смее да се заталашка, не смее да се заборави. Ако институциите дозволат оваа трагедија да заврши во тишина, ако не ја исполнат својата должност, тогаш испраќаат порака дека животот на нашите деца не значел ништо, а тоа ќе значи втора неправда, уште поголема и потешка од првата. Најмили наши, вистинска правда за вас мора да има. Никогаш нема да престанеме да бараме вистина и одговорност. Родителите на починатите останаа без коментар на новинарско прашање за активностите што досега ги презема Јавното обвинителство во врска со случајот. Маршот за ангелите заврши на почетната позиција во Паркот на Револуцијата. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.